436.200 за Стево Пендаровски наспроти 377.700 за Гордана Силјановска-Давкова. Така гласи резултатот на изборниот семафор на Државната изборна комисија по вториот круг од председателските избори. Но освен победникот, бројките покажуваат дека значително порасна поддршката и за двајцата кандидати споредено со првиот круг. Силјановска-Давкова доби плюс 59.400 гласа, а Пендаровски плюс 113.600 гласа. Од каде дојдоа дополнителните гласови за кандидатите? Се обидовме да дојдеме до одговорот, анализирајќи ги резултатите, по етнички и по административни линии. Ако за репер се земе доминантната етничка група по општини, во 61 единица на локална самоуправа каде македонците се мнозинство, излегле околу 83.000 гласачи плюс, споредено со првиот изборен круг. Во 19 општини, каде мнозинство се албанците, ромите или турците, излегле само 6.374 гласачи повеќе. Ова значи дека зголемената излезност и поголемиот број на гласови се должи пред се на зголемениот интерес за гласање кај македонците. Ако се издвојат токму општините со мнозинство македонци, резултатот е следен: 338.968 гласа за Гордана Силјановска-Давкова, 312.917 гласа за Стево Пендаровски. Или кандидатката на ВМРО ДПМН добила 26.051 глас повеќе. Оваа разлика е речиси идентична со она од првиот круг, кога Силјановски имаше 26.057 гласа позитива. Тоа е така бидејќи во македонските средини двајцата кандидати привлекле по околу 51.500 нови гласови споредено со првиот круг. Во најголем дел тоа се нови гласови, но треба да се земе предвид дека 17.000 гласа во првиот круг имаше и Блерим Река, а намален е и процентот на неважечки гласачки ливчиња. Во средините каде мнозинство се албанците, ромите или турците, резултатот е 122.927 за Стево Пендаровски, 38.297 за Гордана Силјановска-Давкова. Споредено со првиот круг, Силјановска-Давкова добила 6.637 гласа плюс во овие средини, додека Пендаровски 61.271 глас повеќе. Грубо, тоа е бројот на гласови што ги доби Блерим Река, но невозможно е да се одреди дали станува збор токму за гласачите, што го поддржаа овој кандидат во првиот круг. Сумирано, Стево Пендаровски губи во македонските средини, но поразот е релативно мал, па лесно го надокнадува во останатите општини. Тоа се гледа и од анализата на гласовите по изборни единици што се користат за парламентарни избори. Стево Пендаровски ги добива првата, втората, петата и шестата изборна единица, наспроти Гордана Силјановска-Давкова која ги добива тројката и четворката. Кога ќе се примени Донтовата формула за симулација на пратенички мандати од вчерашното гласање во изборните единици со значително мнозинство на македонци, се добива следниот резултат. Во четвртата изборна единица која го опфаќа југоисточниот дел од државата и каде по традиција се тркаат само ВМРО, ДПМН и СДСМ, водството на Силјановска-Давкова не е доволно за предност во мандати. Донтовиот модел вели по 10 пратеници и за двете страни. Во третата изборна единица во која влегуваат општините од истокот, предноста е доволна за 11 спрема 9 мандати, во корист на опозицијската ВМРО ДПМН. Во единицата, разликата во корист на Стево Пендаровски е доволна за СДСМ да освои 11 мандати, наспроти 9 на ВМРО ДПМН. Сепак мора да се има предвид дека доколку нема коалиции, традиционално 2 мандати од оваа изборна единица одат кај партиите на албанците, што би довело до 1 мандат помалку кај СДСМ и кај ВМРО ДПМН, или 10 спрема 8. Збирно, во изборните региони за кои може да се примени Донтовата формула, 1, 3 и 4, ВМРО ДПМН и СДСМ би добиле еднаков број мандати.